Водителката Лила Стојановска доби кривична пријава поради тоа што затаела данок од 1,7 милиони денари, соопшти финансиската полиција. Стојановска склучила договор со скопска фирма за изготвување на проект за заштита на човековите права, за што фирмата и префрлила 16 милиони денари. Според финансиската полиција, Стојановска парите ги подигнала во готово за себе лично, без да ги пријави во годишната даночна пријава на УЈП за 2017. Со тоа, според финансиска, водителката го оштетила буџетот на државата за 1,7 милиони денари. Стојановска во својство на физичко лице во периодот од 21 јуни до 7 јули 2017 година на личната банкарска сметка во три наврати примила парични средства во вкупен износ од 16 милиони денари по основ на склучен договор за изготвување на проект за Интернационална асоцијација за заштита на човековите права. Адвокатот на Стојановска, пак Валентин Пепелјуговски, вели дека засега не може ништо да каже додека неговото адвокатско друштво не ја види и проучи кривичната пријава против Стојановска. Ме информираа од адвокатското друштво, но за сега не можам да ви кажам ништо, бидејќи треба да видиме за што се работи, да ја видиме кривичната пријава, па потоа да излеземе со став. Стојановска беше сведок и во случајот Рекјат, а рочиштето за овој случај денеска беше одложен поради влошената здравствена состојба на прво обвинетиот Бојан Јовановски, кој не можел да дојде во судот. Човек во ваква здравствена животно загрозувачка состојба не е во состојба да го прати судењето, а не активно да учествува. Не знам по кој пат тоа треба да го повторам. За да се избегнат било какви злоупотреби и манипулација околу неговата здравствена состојба, судијката рече дека судот ќе даде наредба Јовановски денеска да биде конзилиарно прегледан од тим лекари од клиничкиот центар. Следното рочиште за Рекјат е закажано за утре.